Унапреден и усовршен систем за поквалитетно образование. Учениците оваа година ќе полагаат екстерно тестирање по нов концепт кој ќе има за цел да го зголеми знаењето, е ставот на Министерството за образование и култура. Иако средношколците со стартот на новата учебна година повторно го кренаа гласот против екстерното, од ресорното министерство велат дека во никој случај нема истото да се укине. Ова денеска го потврди и заменик министерот Спиро Ристовски, кој истакна дека идејата целосно да биде укинато екстерното тестирање воопшто нема да се реализира. Значи, ние неколку пати најавивме дека сме подготвени секоја конструктивна забелешка која што ќе биде по однос на екстерното тестирање да ни биде доставена. Ние до сега добивме само една иницијатива која што бара укинување на екстерното тестирање. Ние не сметаме дека тоа во тој дел можеме конструктивно да ги добиеме забелешките. Значи, нас ни е битно секој што има добра идеја да ни ја предложи. Ние најавивме и сега веќе, значи, ќе почнат средби со училиштата на микро ниво. Планот ни е да одиме да посетуваме училишта и во нив да разговараме директно со учениците, да ги слушнеме нивните размислувања и предлози по однос на подобрување на екстерното тестирање. И во оваа прилика уште еднаш сакам да потврдам и да потенцирам дека како министерство и влада сме подготвени да ги прифатиме сите конструктивни предлози кои што ќе водат во насока на подобрување и унапредување на процесот на екстерното тестирање, со оглед на фактот што тој процес постои во над 20 земји на Европската Унија и ние мораме да го подобруваме квалитетот на нашето образование и бидете сигурни дека во тој дел ќе бидеме максимално конструктивни од аспект на тоа дека во секој случај ќе ги добива се што ќе биде конструктивен предлог и издржан по однос на подобрување на квалитетот на образование, од нас ќе биде сериозно разгледан и голем дел од тие идеи ќе бидат прифатени. Според најавите во јануари, матурантите ќе полагаат по нов концепт на екстерното, а Министерството за образование има само два месеци да го изработи. Ристовски уверува дека новиот модел ќе ги задоволува сите засегнати страни: учениците, наставниците, родителите, како и надлежните кои ги спроведуваат реформите.